Здраво, здраво или херојски поздрав до сите вас што го следите младинското шоу Нови херои или New Heroes, Хероинтери, Jeni Heroes или како сакате, вие може да го кажете тоа. Во моментов како што може да забележите дека сум сам, но Владанка е на друга локација. Сега е време да започнеме конечно со втората епизода и да ги запознаеме нашите први учесници и да видиме тие какви проблеми ќе решаваат. А сега, од мојот тим или од жолтиот тим, ги имаме, еднашка маската треба да ја ставиме. Насер од Гостивар, Тунг Насер. Значи. И Бисер од Скопје. Како сте, дечки? Супер сме. Супер сте. Значи, само да напоменеме дека Бисера и Насер ќе го решават предизвикот на Бисера. Дали сме подготвени? Да, секогаш. Насер подуват од Пјуес, се сишкувам пара прегадитет ме Бисеран. Domethënë, bisedojmë për problemin e biserës, është një problem jo shumë i rënd, por që ka kuptim shumë të mirë dhe përgatitjet shkuan perfekt. Përgatitjet shkuan perfekt. Po si e gjete vetën tek problemi i biserës? Ky që asaj është komunikimi dhe mendoj se me komunikimi zgjidhim gjithë gjërat. Edhe po mendon që keni me zgjedhë në mënyrë perfekte këtë problem? Edhe në mënyrë perfekte dhe do fitojmë. Edhe do të fitojmë. Ова е тоа што го барам од мојот тим. Значи Бисера, Насер кажа дека освен што ќе го решаваме твојот предизвик на одличен начин, ние и ќе победиме. Како беа првите разговори со Насер или како се снајдовте во целата оваа ситуација? Се не дојде природно сам старт, значи разговаравме најпросто на Facebook или на некои социјални медиуми, се договаравме и стварно мислам дека ќе биде се најдобро да се надевам. Насер кажа дека ти помогнал, стварно е тоа, вистина? Па, нормално дека ќе ми помогне, партнери сме овде. Така е. Значи, чим збориме за предизвикот, ја предлагам еднашка да видиме за каков предизвик станува збор. Бисера Цуцулова Зенеловик има 16 години и обожава да патува. Ја представува Македонија и Црна Гора на избори за мис низ цел свет. Свири пијано, но сака рап музика. Тимскиот партнер на Бисера е Насер Велиу од Гостивар. Здраво на сите, јас сум Бисера Зенеловик од СУКС Никола Карев. Имам 16 години и годинава сакам да се пријавам за втората сезона на Нови херои, со истата идеја како што се пријави Флани. Мојот проблем е за девојките што не се осеќаат убаво во нивната кожа, дали тоа биде дека тие се прениски, превисоки, преголеми, прениски, премалетки, или пак се само проблеми со тежината, проблеми со самодовербата и што подоцна резонира во анорексија, булимија. Па овој проблем не е многу гледан од страна на македонците, веќе никој не им обрнува толку внимание. Па сакам да организирам една минијатурна ревија со помош на мои блиски дизајнерки, што сакаме да организираме секоја девојка со било каква форма да присуствува на таа ревија и да биде една многу фина и убава дешавачка. Во оваа епизода жолтиот тим ќе се потруди да бидат поинвентивни, покреативни, помотивирани, се со цел да го победат тимот на Владанка. Што мислиш ти, Владанка? Ќе победиме, Ген, ќе победиме, на тоа ќе биде мојот тим, зелениот тим. Се наоѓаме во Штип, градот под Кисарот. Ние сме тука денеска, здраво девојки. Здраво. Како сте? Добри, ти како си? Супер. Ова е Антонела од Штип и Антонија од Тетово. А сега да ги ставиме нашите маски и да започнеме. Честито девојки, вие сте единствениот тим кој што е составен од две женски. Останатите тимови ни сте мешани. Дали тоа го гледате како предност? Секако. Голема предност, женска сила, подобро за разбирање. Така е, тоа е женска сила и верувам дека полесно и побрзо ќе се разберете и полесно ќе го решите предизвикот. И поуспешно. Така е, и поуспешно. Како што веќе споменав, Антонела ни доаѓа од Штип, а Антонија од Тетово, а јас сам Кумановка. Тој значи дека свите овдека збориме различни дијалекти. Нели? Каша попа. Не знам колку се разбираме, ама ќе пробаме да се разбереме. Сега ја имам едну задачу за вас. Ние у Куманова сви зборови су ни извртени. И, например, за дечко викамо беќар. И увек, кога идеш у Скопје, кажу ја киду с беќара на кафе, никој не ме разбираше. Барем не те разберат. Бар може да се скрiju, нели? Да. Куде иду? Еве киду с беќарче на кафе и толку. После нека се мислат. Тако е. Ајде да ми кажете ви некое зборче, што, например, е типично штипска, типично тетовска и што ми не га знаемо. Маринка?
како? Маринка. Маринка. Маринки. Маринки, што е тоа? Апостолки, влечки. Јадранке. Ми тоа ги викаме у Куманово, јадранке, тие за на плажу што Маринки или влечки, апостолки не толку. Е, супер. Еве некоја ново зборче научи денеска. Јајде још некој тетовско. За џамлија, ние викаме у Тетово пишој. Како? Пишој. Пишој. Со две о. Пишој. Пишој. Колко е тешко, леле, ми на Кумановски ги викаме соде. Джамли. Ние джамли. Џамли? Да. Значи, свите имамо за исто значење за Различно различно зборче значење. с исто значење. Супер. Дечки, Се надам се разбере. дека малце не разбрасте. Се ќе се вратиме на литературен македонски и ќе продолжиме за да го исполниме предизвикот и да го оствариме предизвикот на Антонела. Значи, сега ќе ја запознаеме подобро Антонела во наредното видео и ќе видиме за каков предизвик станува збор. Останете со нас. Антонела Митева учи бизнис, но е љубител на спортот и на уметноста. Тренира карате веќе 11 години. Сака да црта најчесто во техника молив и мастило. По природа е љубовитна и сака да се испроба во екстремните спортови. Тимскиот партнер на Антонела е Антонија Дојчиновска од Тетово. Здраво на сите, јас сум Антонела Митева, доаѓам од Штип, имам 16 години. Во шоуто Нови херои се пријавувам со првичната идеја за формирање на клуб, секција за млади, односно кој што ќе гласи гласот на младите. Планот е првично да добиеме место или простор каде што ние сами лично ќе го средиме. Во тај простор ќе се собереме како младенци, ќе реализираме различни идеи од различни таленти се од станото, со почитување на уметноста, на културата, спортот, иновацијата и така натаму. Девојки, одиме да го исполниме предизвикот. Ајде. Во моментот се наоѓаме пред Младински културен центар, каде што Бисера и Насер се внатре и разговара со надлежните и се надевам дека ќе им дозвола да направат модна ревија тука пред Младински културен центар. Знаеме дека предизвикот на Бисера е и еве ги дечките, знаеме дека предизвикот на Бисера е да ги урне предрасудите и да ја подигне свеста за тоа кој може да биде модел. Бисера и Насер организираат модна ревија и ќе кажат за тоа кој или пак ја изјаснат визијата на Бисера за тоа кој може да биде модел. Првично сакам да слушнам, дали ви дозволија? Ни дозволи, Yes, се yes, отиде како што треба, yes. само со протоколи све мора да е. Тоа ќе пазиме Тоа со се протоколи. разбира. Епа, ајде да идеме да се организираме тогаш. Ние се организиравме. Епа, Јас си најдам звучници. Поубаво. А јас треба само луѓе да најдам и Толку. тоа е тоа. Епа, ајде ја и ти ќе идеме по звучници зашто треба да ти помогнам. А јас ќе вртам броеви. Епа, ајде идеме. А кога сме кај Младински културен центар, знаеме дека вратите се отворени за секаква идеја што е поврзано со младите. Па, како дел од модната индустрија, секогаш ќе го има тој критериум волку сантиметри треба да ти е струкот, толку сантиметри треба да ти е кукот, некои нереални пропорции. И јас сметам дека тоа е целосни глупости, дека ти треба да си добар модел и ако знаеш да си ја работиш работата, не може да те спречи само некој сантиметар. Имам дискриминација за своето тело и за својот стил, осетено премногу пати бекстејдж, премногу пати на самата ревија, од дизајнери кажано на некој невкусен начин. Затоа сметав дека ова е убав начин да ја истакнам свеста низ Скопјева и низ Македонија. Назад кај познатиот зелен тим и едно непознато маче. Многу е забавно. Многу ви се убави мачињата. Ти чуваш мачки? Да, две имам. Две мачиња чуваш дома? Едно куче. Браво. И куче. куче. Леле, шо убаво. Него Весело. кажи, ајде сега Антонела, што правиме со предизвикот? Значи, објасни ни повеќе што треба да правиме и кои се нашите чекори што треба да ги преземеме од сега натака. Имаме повеќе чекори кои што ни треба време и треба побрзо да действуваме. Мојот проект е ќе правиме клуб на млади, односно гласот на младите, ќе значи каде што ќе треба да најдеме место каде што ние младите ќе можеме само да се организираме. Простор ни треба како канцеларија, складиште. Тоа може да ни го дозволат единствено Домо на млади. Дом на млади се подржувачи на култура. Има и на нас младите општо, имаме многу поетски вечери, за сликање, секакви работилници, секој вид, представи, драмско се.
Смислам дека има простор за вакви друштва младински кои што сакаме да основаме и мислам дека има шанса таму да најдеме нешто. Значи сега од тука одиме Треба да во одиме дом на млади. Да, треба Така. да разговараме со директор, треба да побрзаме да не завршат. Ајде. Откако се погалија со непознатото маче, зелениот тим тргнува во решавање на поставениот предизвик. Да видиме како ќе им оди. Дискутираат многу долго, тоа значи дека можно е да го добиеме просторот, тоа значи дека мојот зелениот тим ќе го исполни овој предизвик, тоа значи дека хероите се насекаде околу нас, само ние треба да ги побараме. Браво, дечки, за идејата. Мене ми се свиѓа вашата идеја да како младинска организација да функционирате. Просторијата ви е горе. Меѓутоа мора да имате во предвид дека не е средена, ние имаме некои материјали, можеме да ви дадеме. Ќе средеме? Така. Нешто ако ви фале друго, ќе морате сами да се организирате. Да. Сега можете да се упатите нагоре на кај Добро, просторијата. фала многу за простор. Ви благодариме. Чао, чао. Бидна, чекај! Стој, прво да става маска. Сега. Успеавме. Да добивме простора, да? Супер. Двата тима делуваат подготвени и на висина на својата задача. Да видиме. Ало, Дарија, што правиш? Еве ништо седам ти. Па ништо, абе да ти кажам, во МКЦ сум. Ќе снимам нешто, па ми требаат најуникатните луѓе што можам да ги најдам во Скопје. Ми текна на тебе. Дали би сакала да дојдеш да се облечеш како твоето алтер его баш и да направиме овде една мала ревија, неколку слики така да се зафркаваме? Да, може, само кога можам да дојдам? Па за некој пола сат, тука би била. Да, може. Ало, Ало, ева што правиш? ништо еве седам. Абе, да те прашам, слободна си денеска за некој пола сат? Па, зашто што? Па, со нови херои снимаме и мислиме дека би било многу јако да направиме една ревија со различни телови и стилови. И ми текна на твојот многу јак стил, па дали сакаш да учествуваш? Не, фала, колку добра идеја. Дефинитивно сакам да учествувам. Кога треба да сум таму? Значи, во МКЦ за некој пола сат, дојде ќе не видиш нас во нашите мајчки, ќе го видиш екипажот. Кажувајте сега што треба да правиме наредно. Треба нагоре да работаме. Добро. Да го видиме прво простора, да видиме што треба, да изчистиме и да појадесуваме. Супер. Само уште нешто да прашам, пошто многу е битно. Па забравиме, сега имаме Деспина, ни праве Facebook страна и Instagram. Сега треба да известам дека треба да дојде, дека сме го добили простора и што како. Ајде, јави се на Деспина. Мора да имаме добра организација. Да. Ајде. Деспина, здраво! Здраво. Значи, ние го добиме простора сега. Ти до кај си со работата? Па скоро готово. Одлично. Значи сега ти го взимаш лаптопа и доваѓаш од дом на млади. Ние го добиме простора, ние ќе средуваме, има работа и тебе ќе те чекаме. Ајде, чао! Чао, фала Деспина. Ништо, чао. Ајде, чао! Супер, тогаш да одиме и да завршиме се останата. Ајде, дечки. Јас се чуши ми да punt me bisedën. Po, punë me bisedin nda në mënyrë shumë korrekte, mendoj dhe profesionale. Tash, unë më pare më marr pak me zërim, edhe mendoj se ishte ma logjike ta marrun këtë rol. Ndërsa Biserësja lash punën ti gjenë njerëzit të Shkupit, modelet ti gjenë në shkaku. E Shkupit ashtu nuk njeh shumë njerëz këtu në problem. Edhe qysh ka mu realizu krejt kjo revije modës? Po, atë dhe ta shifni pastaj, vetëm ka mu bo bum. E di këtë, Vetëm nuk dishaj. duhet gjejmë tash zërim, duhet gjejmë se na duhet për muzikë në background, për modelet, na duhet mikrofon për bisedën, shkaku se jo do ta udhëheq E vetëm sfilatën. pak tash, kur jemi te muzika në background, kjo do me thonë që na nevojitet dhe DJ. Po, A ki mu pa ti DJ? po, nuk e di duhet ta bisedoj me Biserën, po mundet, se jo. E po nëse si DJ atëri e model. Jo, DJ dhe, model. DJ do t'jesh? Jo, model. Po. Nuk e gjej vetëm për Do model. me thonë na vin mikrofon, zërim, edhe një DJ me gjetët. Po, Ivan, ti si tonec, o zvučenje da ni najdeš? Nemam ozvučenja, nisam takov tonec, filmski tonec sum ja, kaj ozvučenja? Dva zvučnika nemaš? I što dva zvučnika motor kupi, zvučnici ќе kupujem. Naser te čekam tuka. okej.
Долго време се занимавам со компјутери и решив да ја помогнам за да создадат оваа фан страна. И искрено мислам дека за проектот на Антонела има многу добра идеја и мислам дека навистина ќе успее. Ена срчка bona, se ty çdo duket prit. Gja, nuk na dhan, nuk kena. Pse? Nuk e di. Nuk e di çka të bëjmë. Duhet të gjejmë diçka sa më shpejt që ta kryejmë me sukses Pse projektin. s'ja u dhan këta ju vyn brenda ditës, a? Po, Për me tha, shumë nuk e di, nuk më treguam, vetëm tha nuk S'dan mund të arsye. vajapim. Ivani nuk ka, këta të kafiqet nuk na atan. Do një ide kush mund të na hape? Jam të mendu ndonjë ide dhe pse neve gjithmonë e kena solucionin e fundit Jokerit. Mirë pa, a kemi edhe dikant tjetër që njeh në Shkopte? Nuk besoj. Mendoj ma mirë të shkojmë me Jokerin. Me Jokerin shkojmë më mirë. Aha. Je i sigurt? Aha. E pa, hajde pe thirim atër na Jokerin, të shohim Okej. çka është të bon, po besoj që Jokeri ka me u mundu me na ndihmu. Здраво, здраво, херои! Alo, Jokeru, kako si? Одлично, како сте вие, како оди? Super ide, ama Nasir ima jedan problem koji što ti go raskaže sam. Има един голем проблем. Значи, нас ни треба озушување. Ние не можеме да најдеме нигде. Дали ќе може да ни најдеш ти нешто да ни помогнеш дека овој проект, наш проект ќе биде бум во Скопје? Па нели имавте договорено озвучување? Имавме, ама више немаме. Ајде, ќе ви помогнам, ајде. Тргнете веднаш на кај центар. Ajde ideme do centar, ideme. Браво, фала ти што дојде. Ништо. Да знаеш, ти си негде во средина, ќе идеш после Гораст. Важи. Здраво, фала и на тебе што дојде. Ти ќе си на крај негде втора од последните, значи после Дарија и Лорен. Добро. Здраво, кај си да си Браво. се средила. Ти негде ќе идеш трета. Може? Важи. Океј. Ива, златна. Идеш ти прва. Ти отвораш душ. Благодарам. Пријатно. Кај си, Еве суме, ева. Која сум? Ти четврта, ти одговара? Супер. Прекрасно. Мона. Идеш осма, ти ќе идеш пред Гораст. Ред. Океј. Еве го Гораст, само за тебе што зборавме. Гораст идеш помеѓу Мона и Меди, негде си осми. Važi. Океј. Марко, ти идеш предпоследен. Ајде. Мислам дека вакви иницијативи многу лесно се реализираат бидејќи младите многу сакаат да прават различни проекти. И со тоа што они ни дадоа малце, буквално малце ни дадоа, ние дојдовме и се согласивме и дадовме се од себе и многу беше супер. Голем поздрав до Бисера и Насер, им стискам палци за финале. Па, сака се каже дека сите сме родени као човек, меѓутоа како нашето тело изгледа не треба да ги засега другите и едноставно треба да се сакаме за кои да сме. Решив да се облечам вака, поради тоа што имам многу голем против насилството на жената. Бисера собра цела екипа модели кои ќе помогнат и со испишување на позитивни пораки и цртежи. Овие млади баш имаат што да кажат. Нови херои е тука да им отстапи простор. Ало, Маја. Ало? Ана, Да, што да. правиш? Се сеќаваш кога ти окей. кажам за нови млади? Имам Е, па, презентација тука, која ќе треба шти- Да, се е спремно. За тоа Слободна ли? Јас стварно не знам што направија девојките. Веќе 10 минути зборуваат на телефон и пробуваат да го решат проблемот. Јас чекам момент за да им влезам. Еве, Антонела, кажи ми што направивте, се договоривте нешто? Супер, да имаше нешто мало активности, ама мислам дека ќе стасе па ќе донесе уште некој со неа. Значи најдовме луѓе, така? Да. Ајде да видиме и Антонија што има направено. Уште зборува? Да. Антонија? Да? Најде луѓе? Да, најдов. Тогаш одиме во домот на млади? Да. Ајде. Спремни сме. Ајде. Навака. Јес! Значи просторот го добивме. Да. Сега, Антонила, кажи ни, што мислиш
Како сакаш да го уредиш тој простор и како мислиш тој да изгледа? Што ни е потребно? Просторот сега што го видиме е малце превише темен. Добро. Треба да го свежиме со некој бој, нешто повесело или нешто да исцртаме. Зелено. Зелена. Ќе видиме. За прво ни треба материјал. За сето тоа да може да го доправиме. Дали знаете какви материјали ни требаат? Јас не се разбирам. Ни јас не се разбирам. За фарбање, нешто, Нешто. четки, бои. Некоја помош. Ама има различни бои, не знаеме сега кој ни треба. Чекајте. Бои. Сакате да му се јавиме на Џокерот? Може. Бејти, Додатна не ни е помош. искористен, јас мислам дека он може да ни го реши проблемот. Да, пробаме. ајде. И додека мирно си ги храни коинчињата, нашиот Џокер е прекинат од зелените. Здраво, Антонија и Антонела. Ни треба твоја помош. Да. Ајде, повелете. Имаме простор кој што треба да го уредиме. Треба ни ваша помош, кој што треба да ни обезбедите материјал. Што материјал? Што ќе правите? Епа ни треба да бојадисаме некои ѕидови, врати, да украсиме, да дотераме да изгледа на тинејџерски простор. Аха, значи ви требаат шарени бои, така? Да. За 10 минути ги имате горе во... Каде ми рековте? Дом на млади. Дом на млади во кој град? Штип. Во Штип. Договорено. Ајде, чао, уживајте со лесно. Ти благодариме. Чао. Супер. Јес! Ама имам уште еден проблем. Каков проблем? Треба да фотокопираме. Да фотокопираме што? Презентации. Треба да дојдат мои другари, врсници, мајници кои што тоа треба да го презентирам. Пред нив? Да. За да се расшири? Да, па друштво, нели? А, да. И треба, имам презентација подготвена само да isfotokopirаме. Ајде, одиме Ајде. веднаш да фотокопираме. Ајде, дечки. Albione! Kenti? Çu je? Si jeni? Mirë falënderit, ju se ne. A ju pru Gjokeri ashtu? Po, Gjokeri më detyroi të vi. Faleminderit Në shumë. ndim. Më falni për vonesën edhe pak, prap faleminderit na keni shputu. Nuk është as pak problematike, është nder privilegji imi të përkrah djemtëri si ju në kështu iniciativash dhe kështu projekte të tilla. Albion, faleminderit shumë. Këta jam duke organizuar një revi të modës. Sa do pak Gjokeri ta ka shpjeguar Po, me ma anë të shpjegoj, telefonit. po. Neve jemi duke guda, po shkojme. Ma Po. shpejt. Ajde, dhe mos sa Suksese, vëdere kalofshi sa më mirë. Faleminderit. Hajde, zot mirë, ciao. Ditën e mirë. Faleminderit. Жолтите успеа да најдат и озвучување. На двата тима им оди прилично добро. Ќе биде тешка одлука за жирито. Дечки, ја идам по појачало, само се враќам во. Стигнавте, навистина се засекирав. Me spasi Gjokер. Па затоа, леле, фала му на Џокерсна. Каде се луѓе? Па се средува, знаеш, шминка, коса, фризура, тоа е процес. Затоа сме тука предвидна. Знаеш, сега ќе ги проверам, ќе видам со музиката докаде се, секој си носи своја музика и ќе се вратам. Вие овде можете да сме, така? Ајде. Полека. Ајде. Еве, тука. Ја, овие Заврти го. Така. треба да го довршиме ово. Добро. И сега? Дечки, јас мислам дека ова нема да ни стигне. И ја мислам дека ова е малко. Малку е. Шансе нема, имам уште. Здраво. Како сте? Џокер некој да не имате случајно? Да, Џокер. Па ви се јави, ви донесов бои. Поведете. Ја мислам дека ќе се знаете ќе направите убав колаш. Се гледам. Фала ви, пријатно. Благодариме. Ајде сега. Браво. Нема тоа мое. Додека Бисера им помага на моделите да се подготват, Насер и Гент се занимаваат со озвучувањето. Се треба да биде безпрекорно подготвено пред почетокот на модната ревија. Потоа, заедно со Бисера, бирање на песните. Здраво, дечки, фала ви на сите што дојдовте овде. Знаете зашто сме собрани, ќе правиме една мала модна ревија. Со што не само што ќе го покажуваме вашиот личен стил, најразлични стилови од цело Скопје, ве собрав најуникатните колку што можев, но и ќе го покажете вашето тело, вашето лице, сам себе, како вие се гледате и како се осеќате најубаво. Ја знаете ситуацијата, знаете корона,
И затоа идеме се по протоколи, седете на дистанца, со маски, но кога искачате на пистата, ве молам, нели тргнете си ја маската да ве видат луѓето тоа што сте. Рацете дезинфицирани, рацете миени и да се забавуваме, може? Во меѓувреме, зелените ја користат сета опрема која им ја обезбеди џокерот за да го разубават просторот кој го добија. Различни бои и спреови и се изгледа поживо. Секако, пред да се опреми местото со обоените реквизити, треба да се исчисти. Секој херој треба да знае да фати метла в рака. Еве го и засилувањето и на зелените. Антонела ги построи сите и работата продолжува без пауза. Може да долезете внатре, некој ќе доврши тоа на лаптопа, некој ќе досреде нешто. Ајде! Антони, ајде! Да довршиме вратата. Добро. Прва ќе настапи Ива. Нејзиниот изглед опишува за против женско насилство и да се истакне гласот на жените. You know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life. Торе Матеј. Матеј е инспириран од регија културата. Маркос има old school rock vibe, повеќе панк и најчесто се слуша рок че дома. Дарко го може секој стил можно. Сега го гледаме во некоја вестерн алтернативска варијанта, али он се интернационален. Он може све. Еве инспирирана од 2000-тите. Она ни е нашата брат Скукула. Fashion Killer од A$AP Rocky. Следен е нашиот втор Марко Пешева. Марко е high fashion, Versace, Donatella не му може ништо. Најголемата модна икона во Скопје вие. Словато Диана. Ајде, следна е Мона. Со алтернативен каваи стил. Сега идеме со Гораст, нашиот хайп бист. Девојче што може се, го може секој пол, секоја раса, секоја вера, тотално се. Во малце поженствена верзија. Iron Maiden, Тупер. Лорен и Дарија, нашите death metal група. Ајде, Искра. Сега средена од глава до пета. Lil Peep. Не, just one illusion. Just ета. Идеме со Матеја.
Балканската икона Марко. Лабаво на нива. Онака фармерски бе. Силјачки. Ја. Многу други сака. Хвала ви на сите, тоа беше се луѓе. Ајде се дефиле, сите наеднаш. По оваа тинејдж ревија организирана за кратко време, ги гледаме најразличните модели уште еднаш. Секој со различен стил и со порака за прифаќање на различностите. Дечки, добри сте? Значи, маски сите, дистанца обавезно да одржувате и да ги дезинфицирате раците. Важи? Може? Ајде. Продолжете, ќе ве проверам пак. Зелените привршуваат со физичката работа. Сега е време за уредување на просторот кој им беше одстапен и за малку поинтелектуална работа. Соработката помеѓу мене и Антонела беше навистина одлична, уште од самиот почеток веднаш се заангажиравме и јас мислам дека одлично ја завршивме зададената задача и зададениот предизвик. Денот помина прекрасно, баш онака како што очекувавме, дури и подобро. Тимската работа одлично функционираше и јас и Антони одлично се справивме со предизвикот. Големо браво за Бисера и за Насер што се потрудија да направат оваа прекрасна модна ревија. Ви благодарам на сите вас учесници што бевте во оваа втора епизода. Јас се надевам дека како што сме почнале овака, мојот жолтиот тим и ќе победи во младинското шоу Нови херои. Има една мала промена од минатата сезона, каде што во крај на секоја епизода беа бодувањето на тимовите, сега ќе биде во 6-та епизода. А до 6-та епизода, чао од Нови херои! Се чувствувам навистина неверојатно и за 1000 пати подобро од било што очекувам. Навистина треба да им се заблагодарам на секој од учесниците од моделите што дојдоа и ме поддржаа овој ден. Do me thëmë pas një projektit suksesshëm me Biserën, nuk isha skeptik të them drejt në fillim, sepse kur e pash se çka partneri ka me disha se do ketë sukses ky projekt. Ishte pak problem ta gjejmë zërimin edhe isha skeptik mos e zhgënjej partneren time, por i kaluam ato probleme dhe ato sfida, edhe tash ne kryuam një projekt fenomenal edhe jam falemnderos gjithëve që ishin këtu, Biserës edhe stafit të Herojve të Ri. Ние полека се одјавуваме од Штип. Мислам дека моите херои завршија одлична работа. Што мисли жирито за тоа, ќе видиме во полуфиналето. Со мене и со Гент се гледате наредната епизода во Битола и Скопје. А ние денеска гледавме Нови херои!